Ружастој милова од горни подлог, сама си го открила ракот на дојката со само преглед што го направила непосредно по одржано предавање во Кочани на кое присуствувала, а се однесувало на опасната болест. Лесно ја пребродила борбата со ракот на дојката, затоа што никогаш не се откажала од желбата да живее. Јас сум оперирана 2000-та година од рак на дојка и мислам дека успешно ја пребродив истата. Здружението Животна искра, чиј претседател е пејачката Виолета Томовска, ќе го посети Кочани. Предавања ќе одржат врвни лекари од клиничкиот Скопје. Стој Милова е член од 2002 година. Од тогаш безрезервно се вклучува во сите негови активности. Со цел да ја разбудиме свеста кај жените, да одат на лекар, да се проверуваат, да си прават само прегледи. Ќе се одржи работилница под наслов «Нешто убаво ми се случува», што значи колку се активни жените за да го заборават, за да ја заборават диагнозата, тие се активни. Јас, например, пишувам поезија. Сестра ми црта на стакло, некои везе, некои... Секој со рачни ракотворби и тоа го изложуваат. Искуството кажува дека ракот нема симптоми, затоа превентивните прегледи се од исклучително значење, објаснува Стој Милова. На лекар треба да одат здрави, нема никакви симптоми. Може само да си напипа нешто со само преглед, еднаш месечно да си прави само преглед, секоја жена, и задолжително еднаш годишно на лекар. Така. На мамографија и ако возраста одговара, на мамографија над 40 години, а под 40 само ехо на дојки. Да не паѓаат во депресија, да не се плашат од болеста, дека тоа лесно се пребродува. Октомври е национален месец за свесност за рак на дојка, кога јавните и невалдините организации и медицинските професионалци и издруженијата работат на промовирање на свеста на оваа болест. Промоцијата вклучува едукација за превенција и лекување, прибирање финансиски средства, правање напори во изнаоѓање лекови, како и подршка за болните. Ракот на дојката е петата најсмртоносна форма на рак во светот.